А сега се селиме во Дојран на западот, Ерусалим на Балканот, Мека и Медина исто така на Балканот или што и да е, само не е во листата на УНЕСКО. Не е Прилеп, туку Охрид. Таму веќе е готово минарето на Али Пашината џамија околу кое се кршат копја. Нема дозвола за градба, а веќе е изградено. Па да видиме што велат од општина. Таму е нашиот Ланчо. Да, така е, студио, се наоѓаме во прекрасниот Кандахар на вода, поточно во Охрид. Тука сме со Тони Пајче, кој што... Здраво, Тони. Здраво. Здраво. Кој што ќе ни објасни нешто повеќе околу целата ситуација. Тој е задолжен за урбанизмот на овој град. Господине Тони Пајче, каква е ситуацијата со минарето на Али Пашината џамија? Со кое минаре? Како пак со минарето во чаршијата, во стариот дел? Не знам ништо јас, таква работа нешто немам видено. Се повторивте. Значи, господине, вака, во чаршијата има минаре, 30, 40 метри, не знам колку е тоа по пропорции, по стандарди, како треба. Значи, имаше протести за тоа. УНЕСКО реагираат за тоа. Не, немам видено ништо таква работа, не, може да му се јавам на градоначалников, евентуално да прашам тој да не имат видено само. Ало, градоначалниче? Тони, да. Абе, нешто од телевизија се овде луѓе, нешто ми викат минаре, нешто Охрид имало минаре, имаш ти нешто таква работа видено? Не, а? Ни јас, бе. Абе, не знам што манипулирате овде, нешто е, ќе ги... Нема, нема, нема. Ајде, ајде, па ќе се видиме, ајде, ајде. Немат бе ни градоначалников, немат минаре, каква работа што инсинуирате овде? Како ме нервираат овие, Тони. Значи, вака, господине, значи, Заев, кога дојде во Охрид, при посетата, Заев, кога дојде во Охрид при посетата, рече дека ќе најде компромис со минарето. А, друго. Како вие сега се правите одеднаш ништо не знаете? Чекај сега, чекајте, тоа е сосема друга работа. Ако рекол премиерот дека ќе се најде компромис, значи ќе се најде компромис. Едниве неќет да се гради, другиве сакат да се гради и ќе се најде еден компромис, ќе се направи. Ако уопште има таква работа. Па има таква работа, како ако уопште има? Ти кај имат бе таква работа, ти имаш доказ? Имам. Е, ако имаш, чувај си го сега ти. Што е тоа УНЕСКО, УНЕСКО де само? Имат од УНЕСКО, кажи ми ти колку туристи доаѓаат овде Охрид. Доаѓаат? Ај, бегајте од овде. И ти, и тој со камерата тамо, бегајте, ајде, имам работа овде. Емајл треба да праштам еден, ајде. Бегајте од овде. Ете, драги гледачи, као што може да забележиме, масовното слепило е скоро насекаде. До следното прогледување. Студио. На опачки ти е отворен лаптопот. Знам бе, друго гледам јас. А, извини. И сега не разбрав од прилогот, ќе има минаре или нема да има минаре? Нема јеци минаре. А ние продолжуваме со вестите. Малце полево иди, кажи пак во камера. А ние продолжуваме со вестите. Абе, кај гледаш таму, дај понавака пак, на кај мене. Малце полево. И не ти ја камерата. А ние продолжуваме со вестите.